по бурните реакции на граѓаните дека закаденоста на воздухот во Скопје неколку дена поред ги надмина дозволените граници, владата по трети пат ги активираше мерките за заштита. Јавниот превоз повторно е бесплатен. Бремените жени, лицата постари од 60 години и хронично болните се ослободени од работа, а работа на отворено смее да се извршува само од 11 до 17 часот. Активисти од коалицијата ОДВА велат дека воредните мерки треба да стапуваат на сила пред да се дојде во воредна состојба. Тие ги повикуваат граѓаните на поголема свесност. Мора да ни биде јасно на сите дека ќе мора да се откажеме од својот комодитет и од дел од својот комфор. Што значи да, може би ќе треба 2-3 часа да стигнете на работа. Практично, вака како што се поставени, немаат драматично подобрување на состојбата. Ние сметаме дека тоа треба да биде многу подраматично и дека треба да биде во сите сегменти подеднакво. Што значи прекин на индустријската на работата на индустријските капацитети комплетно, стопирање на градежните активности, но не само оние кои што се под градот Скопје или под општините, туку и оние кои што знаеме во најголем дел нели дека се изведувачи приватни компании, значи мора да има промена на правилниците на законите. Според Пешава, симптоматични си пиковите на загадување, посебно за викендите и продолжените викенди, кога интензитетот на сообраќајот е драстично намален. Градоначалникот на Скопје Петре Шилегов најави долгорочно решавање на проблемот. Напролет ќе почне акција за разеленување на Скопје, а инспекторите веќе активно работат на лоцирање на загадувачите. Издадов наредба до службите во градот Скопје и до јавното сообраќајно предпријатие, јавниот транспорт да биде бесплатен, да се зголеми инспекцијскиот надзор, да престанат градежните активности, ги повикуваме и Министерството за внатрешни работи да изврши што е можно посериозна контрола на автомобилите кои што го загадуваат воздухот. Според мерењата на Министерството за животна средина, концентрациите на ПМ-10 честичките достигнале над 200 во Лисичи и Газибаба, а кај ректоратот биле измерени концентрации од над 300. Инаку во саботата во Лисиче била измерена концентрација од 426 микрограми на метар кубен од штетните честички, а во неделата во текот на ноќта до утрото на истото мерно место таа изнесувала 596. За загадениот воздух најавени си протести од еколошки здруженија.